сведоци на многу проблеми кои ни се дешаваат на нас и на сите муслимани во светот. Секоја една последица на вакви недобри нешта кои ни се случуваат, последица на нашиот слаб иман. Последица на теа дека не сме го разбрале зборот ла илаха илlallah Мухаммадур Расулуллах. Не сме го разбрале онака како треба овој збор. Не сме го сватиле тамам овој збор. Кога човекот би го разбрал овој збор, нема да има кај него да се случат проблеми во ден, проблеми во дуња. Многу лесно ќе ги заврши тојве нешта. Многу лесно ќе ги поминви тојве нешта. Али ако не сме го разбрале ова нешто, ако не сме го разбрале ова келиме, овој збор, за кој збор е све створено. 7 катови небеса, 7 катови земја, мелаик, инсан, джин, све е створено, атар на овој збор. Не сме разбрале значењето на овој збор. Ние сме сватиле дека е доволно само да се реши овој збор. Нажалост, Ебу Джехел и Ебу Лехеб подобро го разбрале ова келиме од многу денеска. Ебу Джехел и Ебу Лехеб, кога пегамбер алейхи селам ги повика во ислам, и кога му рече да го рече ова келиме ла илаха илlallah Мухаммадур Расулуллах, тие му рекоа на пегамбер алейхи селам: "Атадж'алу алихатана илахан вахидан, хада шејун уџаб." Зарем ги направи нашите сите божества, едно божество да се обожават? Ова е нешто многу чудно. Тие сватие, она што денеска ми не можеме да го сватиме. Многу од нас не може да го сватат. Дека ова келиме барат да ги поништиме сите други божества освен Аллах Желешан. Ова Ебу Джехел и Ебу Лехеб го разбрае дека тие треба да пред текфир, дека треба да ги негире на Лат, на Уза, на Менат, на овие божества кипои кои ги имае тие. Тие разбрае од само ова зборче. Од само дека има негација, дека морат да ги негире другите божества освен Аллах. Тие го разбрае ова нешто. А ние денеска не можеме да го разбериме. Денеска нема Лат, Менат, Уза, нема тојве кипои, овие идоли кои ги обожавае мушрици во Мека. Али денеска, во замена за овие, луѓето ги обожаваат парите, ги обожаваат нивна фамилија, нивни жени, нивни деца, ги обожаваат нивните страсти, нивното его, све ова спади во исто дереже како Лат и Уза. Ако ти го обожаваш ова мимо Аллах, освен Аллах, спади во исто дереже како ова. Овие мушрици во Мека, што сватие? Сватие Ебу Джехел и Ебу Лехеб дека ова ла илаха илlallah Мухаммадур Расулуллах имат обврски, имат нешта што треба да го напред ова за да биде тамам, и имат нешта што го расипве на ова келиме, на овај збор. Разбрае дека мојти нешто да го расипат на ова. Денеска на нас не ни е јасно како еден човек кој го вели овој збор, мојта влези во џехеннем. Мојта влези. Не е доволно само да се речи тоа келиме. Не е доволно само да се изговори. Ако ги нема тие попратни работи кои го прети го расипе тоа келиме ке тој еден човек, теа не му вреди ништо само ако го изговори. Не му вреди хич. Целиот дин комплет е сместен во овој збор. Ла илаха илlallah Мухаммадур Расулуллах. Целиот збор, целиот ислам, целиот дин е сместен во овој збор. И како само доволно да се изговори? Ебу Джехел и Ебу Лехеб го разбрае ова дека не е доволно. Дека ова ако се изговори, имат одговорност позади ова. Имат наредби и имат забрани овој збор. И зато тие не го прифатие. Али денеска ние што велиме дека го прифативме. Ако не го имаме прифатено,
со тие наредби што ги дава овој збор, со тие наредби што ги носи тоа келиме и тие забрани што ги забрани тоа келиме, ако не ги избегнеме во наш живот, ние сме го расипале ова нешто. Денеска не ни е јасно како може да се уништи тоа келиме. Ова келиме, овој збор се уништи исто, се расипи исто. Имат наваквит, имат нешто што го расипет, исто како се расипит абдесот. Тие нешто што го расипет абдесот, ти имаш абдес, до оној момент додека дојде тие нешто што го уништит абдесот. Ти имаш намаз, си во намаз, се додека не го уништиш тој намаз, не дој со нешто што го расипи тој намаз. И ако дој со нешто што го расипи тој намаз, ти автоматски излегвиш од тој намаз, ти немаш намаз. Истото е ова из ова келиме. Во оној момент кога ти дојш со нешто, што ова келиме го уништи, ти го уништи ова келиме. Ке тебе не постојат овој збор. Ти дојде со некоја забрана која има овој збор и ти е направи таа забрана или има некоја наредба и ти не е направи таа наредба и ако е теа од навакит, од нешто што го уништи, ти го уништи ова келиме. Затоа да се вратиме, да се подсетиме да учиме добро ова келиме. Да учиме овој шехадет добро, зашто не е ова нешто, теа ситно, не ова е најкрупното нешто. Ова е нешто за кое што Аллах Желешану пушти од Адем алейхиссалам до пегамбер алейхиссалам, сите пегамбери. Го створи на инсан, створи на мелаик, створи небеса, земја, све створи за овој збор. Значи ова е најголемиот збор што може да постојат. Најголемото обожавање на Аллах Желешану. Целиот теухид, целата акида е сместена во овој збор. Ако овој не се разбери, ако овој не се направи тамам, човекот нема ислам, нема дин ке него во негов живот.